Good evening. This is Peter Vratkovski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечервак имате прилика да слушните најнови сообщенија од Ньюкасл и околината и поважни вести од Македонија. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радио програма овде во Ньюкасл, Австралија, Пеце Вртковски. Тоа беше најубавото и најново оро на Мендо Ташковски од Прилеп. Орото носи наслов Сложувалка. А сега да ги проследиме и најновите сообщенија од Ньюкасл и околината. Се организира Гјавацка вечер во нашиот Македонски културен центар во Бротмедо и тоа во сабота на 25 март со почеток во 6:30 часот вечерта. Цената за ова вечер ќе биде 50 долари за возрастни со вечера. За карти јавете се кај Ник Размовски на 0407-63-0006. Сите заинтересирани за членови во нашата македонска заедница и пензионерското друштво Гоце Делчев овде во нашиот Македонски културен центар можат да си ја платат членарината за ова година по 10 долари по лице како и досега. Важно ново сообщение, посебно за жителите во Ньюкасл, се организира ручек во нашиот Македонски културен центар Дајке или Дневна грижа, како што беше порано секој вторник, само сега ќе биде спонзирано од нашата заедница. Овој ручек почна пред неколку недели и ќе се одржува секој вторник, како и порано во истото време. Сите заинтересирани за ручекот, нови мембери, јавете се кај координаторот Сузи Цветановска на 04-34-42-9166 за повеќе информации. Сите сте добро дојдени за овај ден. По повод денот на жената 8 март се организира во нашиот Македонски културен центар овде во Ньюкасл и тоа на ден недела 5 март со почеток во 11 сатот пред ручек до касно попладне во 6 часот. Цената за овој ручек е 70 долари за возрастни со 4 врсти јадења. За деца од 6 до 12 години ќе има 3 врсти јадења и плаќат 30 долари. А за деца од 5 години помали влегуваат бесплатно и земат ручек бесплатно. Ќе има убава музика во живо и богата лотарија. Исто ќе има подарок за најстарата жена на овој ден. Сите сте добро дојдени. За карти јавете се кај Снежана Бошев на 0414-417207. Кај Ленче Нечовска на 0410-634310 и кај Славица Размовска на 0415-343818. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колторски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 25 и недела на 26 февруари. Овој пат пакетите коштат 130 долари за се. Исто треба да бидат само 32 килограми по пакет. Многу важно сообщение од државните здравствени институции и установи. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придружуваме со мерките од здравството. Ако се осеќате нешто недобро, тога седете дома, одмарајте и многу е важно да се тестирате за да бидете сигурни што да правите и каде да одите понатаму.
да проследиме нешто и од вестите. Александар Николовски вели, кога ги фативме и извадовме груби и дуи за криминал, тие велат ние сме антиалбанци. Нема ништо антиалбанско во тоа што тие се фатени во криминал. Во вечерашната емисија на Јади Бурек, подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски истакна дека досега корупцијата во Македонија не е исчистена и нема ништо антиалбанско кога се презентира во јавноста криминалот и корупцијата на Дуи и Артан Груби. Напротив, тоа е во корист на народот. Досега корупцијата во Македонија не е исчистена. Ние како ВМРО ДПМН изнесуваме корупција за политичката партија Дуи, за Артан Груби. 5 дена поред кажуваме што прави и како прави и е многу нервозен и не знае да се справи со ситуацијата. Ние вадиме криминал за Дуи и за Артан Груби. Тие одговарат ВМРО ДПМН е антиалбанска партија. Што има врска крадењето со антиалбанство? После тоа ние вадиме криминал и корупција за кај Артин Груби, тие мене ми ставаат зборови во уста кои што не сум ги кажал дека јас сум повикувал на војна. Нашиот одговор е многу едноставен и одговорот доаѓа преку неколку текста кои што денес ги прочитав на проминентни новинари, албанци, на кои што очигледно им е јасно што се случува, кои што велат немојте да зборувате вака, ВМРО ДПМН е антиалбинска партија, кога ви го вади криминалот и корупцијата. Криминал и корупција нема ништо со антиалбанство, напротив тоа е во корист на народот, нагласи Николовски. Подпредседателот на ВМРО ДПМН Николовски додаде и дека единствена војна која може да ја има е против организиран криминал и корупција, после промените на избори и секој ќе одговара. Инаку, затоа што деновиве вода црна кампања против мене, знам јас дека многу ги боли тоа што криминалот и корупцијата го вадиме, уште повеќе ги боли што за мене нема ништо да извадат, затоа што нема ништо за мене, а најдобра потврда на тоа е изјавата која што ја даде Арбен Таравари. Вели да го прашам Николовски зошто во прислушуваните разговори во 2015 година него го нема, па бидејќи не сум правил тоа што не треба, затоа ме нема во прислушуваните разговори, затоа што сум гледал да работам честно и одговорно. За разлика од Арбен Таравари, јас куќа на поклон не сум добил, а во однос на закани со војни, од тука да им се заканам со војна против организиран криминал и корупција. После промената на изборите, да војна ќе има, ама војна против организираниот криминал и корупција и ќе се одговара од прв до последен, истакна Николовски. Пратениците во 23 часот ќе продолжа седницата за реконструкција на владата. Пратениците од опозицијската ВМРО ДПМН во вечерашното продолжение на собраниската седница за реконструкција на владата ги повторија своите ставови дека се пазарење за лични интереси и кадровски политики. Тие повторија дека не добиле образложение зашто тројцата министри од Алтернатива се сменати. За пратениците од ВМРО ДПМН најдобро е да се оди на предвремени избори со цел, како што истакна народот, да го каже своето мислење. На седницата се расправа за разрешување на министерот без ресор за диаспора Джемаил Чупи од Алтернатива, откако на претходните заседанија беше заокружена дебатата за разрешување на неговите сопартници, министери за здравство Беким Сали и за информатичко општество и администрација Адмирим Алити, кои ќе бидат заменети со кадри од неговиот коалицијски партнер Алијанса за албанците. Пратеникот Антонио Милошевски од ВМРО ДПМН рече дека парцепцијата што ова влада сака да ја изгради е дека создава некаков сојуз за Европа. Ова е сојуз за три министерства и за 25 директорски места. Тоа е цената на ова нова коалиција. Нема никаква врска ни со Европа, ни со интеграција, ни со кои други принципи се работи за функционерски позиции кои партијата Алијанса смета дека во следниот период
ќе и бидат корисни за партијата и за партиските функционери, не верувам дека имат план да ги искористат во полза на народот, рече Милошевски. Неговиот сопартиец Бране Петрушевски за разрешување на министерот без ресурс за диаспората Джемајл Чупи од Алтернатива рече дека тој ништо не сработил дополнително за диаспората. И ги праша министерите од власта и премиерот дали ние имаме диаспора во Бугарија и во Македонија. Кој ќе биде носител на акцискиот план за соработка со диаспората во 2023-та? Акцискиот план има сериозни точки што се однесува на зачувување на културниот идентитет на македонската диаспора, а сериозни точки на зачувување на диаспората е на дел од албанската, српската, бошњачката што живее и потекнува од Македонија. Дали со овакви очекува се откажале од диаспората од сите народи што живеат во Македонија? Дали некој од вас може да каже до каде е подготовката на Законот за диаспората на Македонија, докаде е Собраниската група за соработка со диаспората и кои активности ги презеде, праша Петрушевски. Агата пусета навлегла, легнала та на тежнала, над наша мила Македонија. Дојдоа луѓе проклети, дојдоа луѓе изроди, то што се чувало векови, попрода доа за пет пари. Ајде македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме, а нив ченем да ги испратиме. Ајде македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме, да ги спратиме. Уште се полни зандани, наши деца и јунаци, уште страдаме од предавници. Една е песната македонска, една е родна куќа таткова, една е мајка што ме родила, една е наша Македонија. Ајде македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме, а нив ченем да ги испратиме. Ајде македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме, ченем да ги спратиме. Македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме, а нив ченем да ги испратиме. Ајде македонци на нозе, доста е доста молчење, името свето да го вратиме,
da isprati me. А сега почитуваме слушатели, ќе слушаме една убава песна од Сузана Гавазова, заедно со Владко Миладиновски и Дамјан Стојановски. Песната носи наслов «Жени ме, мајко». Да видиме што ќе кажат.
Ergenski tenovi
sakam drugari da se ožena. Denes nedela, svadba prava mi jas, site da mi dojdete na vesela. Sve do fubava, laga nevesta, reke život ja. Sploti me, pa
bar zaedno da se složime. Koji da je napred neka je Makedonija na Makedonci. Grupa Millennium, песната носи наслов Радувај се мајко. Како небото, лицето и гре, како сонцето, косите долги, свила коприна, Господ да ни дади мир и добрина. Косите долги, свила коприна, Господ да ни дади. Majko, zapej ti, dočeka sino da se oženi, ima sna lična kako cvet, poglava nema na cel svet. Raduvaj se, majko, zapej ti, dočeka sino da se oženi, ima sna kako svet, poubava nema na cel svet. Oženi, ima sna lična kako cvet, poglava nema na cel svet. Raduvaj se, majko, zapej ti, dočeka sino da se oženi, ima sna lična kako cvet, poglava nema na cel svet. Yeah.
slavi me, roden dena ljubav naša, denes praznik je. Zapejte ги нашите, старо младо, кой што може да е на носе. Сори да пречекаме, да се чуе секаде, среќа во очи да ни свети, да се памети.
А сега почитуваме слушатели да ги проследиме уште една сообщенијата од Нјукастел и околината. Се организира Јаватска вечер во нашиот Македонски културен центар Бротмедо и тоа во сабота 25 март со почеток во 6:30 часот вечерта. Цената за оваа вечер ќе биде 50 долари за возрасни со вечера. За карти ја ветеше кај Никола Размовски на 0407-63-0006. Сите заинтересирани за членови во нашето македонско пензионерско друштво Гоце Делчев од Нјукастел може да се платат членарината за оваа година. Исто така, членарината може да се платите за македонската заедница при Македонскиот културен центар овде во Нјукастел. Исто така, како и секоја година, по 10 долари по лице. Ново сообщение посебно за жителите во Нјукастел. Се организира ручек во нашиот македонски културен центар Дајке или Дневна грижа. Како што беше порано, секој вторник, само сега ќе биде спонзирано од нашата заедница. Овој ручек почна пред неколку недели и ќе биде секој вторник во истото време како и досега. Сите заинтересирани за ручекот јавете се кај координаторот Сузи Цветановска на 0434-429166 за повеќе информации. Сите сте добро дојдени на овој ден. По повод денот на жената 8 март се организира во нашиот град Нјукастел и Гранка и тоа на ден недела 5 март со почеток во 11 сатот пред ручек до касно после пладне 6 часот. Цената за овој ручек е 70 долари за возрасни со 4 врсти јадења. За деца од 6 до 12 години ќе има 3 врсти јадења и плаќаат само 30 долари. А за деца од 5 години помали имат бесплатен ручек и бесплатен влез. Ќе има музика во живо и богата лотарија. Исто така ќе има подарок за најстарата жена на овој ден. Сите сте добро дојдени. За карти јавете се кај Снежана Бошев на 0414-417207. Ленче Нечовска на 0410-634310 и кај Славица Размовска на 0415-343818. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49-684649, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 25 и недела на 26 февруари. Простете и ќе ви простат. Проштовањето е чистење на душата. Направете го ова во недела за прочка. Македонската традиција за прочка е богата и разновидна. Секаде се одбележува овој празник меѓу македонскиот народ. Прочка, всушност, може да се нарече и наш празник, празник на македонскиот народ, затоа што овој народ најмногу проштавал и проштева. Ние сме со духот на прочка, со дух на проштевање. Кому се не сме му простиле и што сме претрпеле и пак сме простиле. Така сме правеле низ вековите, а така правиме и денес. Тоа е нашата евангелска определба. Таква е нашата душа, таков е нашиот дух, такво е нашето трпение и љубовта кон сите. Ваквиот христијански однос е вграден во нас, низ нашата вера и нашата традиција. Така е воспитуван и така се воспитува македонскиот човек, усовршувајќи се во доброто. На 26 февруари во недела ни доаѓа големиот празник прочка. На прочка според традицијата се бара прошка. Синот приоѓа кај таткото, братот кај брата си, ќерка кај мајка си, сна кај свекрва, сестра кај сестра и секој секому му вели: прости ми, а тој одговара: простено да ти е од мене и од Бога. Така прави секој кон секого, и машко и женско, помладиот кон постариот, но и постариот кон помладиот. Така, таа гледка е многу мила, полната на љубов и радост. Колку е благопријатно тоа чувство на проштевање и преградка. Тоа е облагородува душата и го поттикнува добродетелството. Тоа е рајска цена и блажена состојба од душевната радост.
Прошчувањето е духовно мијање. Тоа е очистување на душата, односно, очистување на две души одеднаш. Се ослободува и оне што прошол кон другиот и оне што простил. Првиот, за да му прејде нему, веќе му простил и му пријаѓа со љубов и покаяние, а тој се топи од силата и топлината на љубовта и му ја дава сета своја љубов и прошка. Двајцата се духовно радосни и весели. Бог се радува и ги благословува да останат во взаемната љубов и радост, правејќи си добро едни на други со збор, помисла и дело. За прочка се прави заедничка вечера во семејството, на која се запокладува со сирење и јајца. Вечерата завршува со амкање јајца на децата, што представува детска радост и добро расположение. А вистинската смисла на сето тоа е дека пред постот на последното јадење запостуваме и ја затвораме устата со бело јајце и потоа на Великден ја отвораме и замрснуваме со црвено јајце. Мрсењето завршува со белата недела, со бело јајце и пак започнува со јајце, но црвено великденско на Великден. Сите тие обичаи се добра семења радост. Тоа го прави семењиот амбиент топол и мил. Другите пак забави по повод прочка кои представуваат јавен настап и посебни представи, маски и карневали, немаат црковна или верска порака. Тие содржат повеќе хумор и смеја кои се овосвестни и земни материјални димензии на човечкото празнување или испразнување. Тие го празнат човечкиот дух, а не го полнат. Тоа се погански остатоци од предхристијанското време, со некои нови премиси за забава. Убаво е и тоа и добра е таа традиција, ама не таква каква што е, туку ако представува парада и промоција на нашата култура, музика, уметност и вера. Таа да биде јавен настап на улиците и площадите со представување на делата полни со мотиви од нашата вера и култура. Да се види тој израз во нашата преубава македонска носија, во уметничките ракотворби, во постигнатите дела, во преубавата песна и во наше торо со народната инструменталност. Да биде тоа представа на градската музика и облека, платформа за убавите костуми и тоалети под подиум со делата на македонскиот гений и сето исполнето со богатството на убавината. Таквата полност на амбиентот ја облагородува душата и го полни духот со убавина и со добрина. Ете, тоа ни треба и тоа е манифестација на прочка. Тоа е што го издигнува човекот повисоко, а не што го валка и што го урива надолу. Тоа треба да представува тие излегувања на прочка пред очите на луѓето и пред очите на Бога. Утредента, првиот ден на прочка, е чист понеделник, кога постот веќе започнал. Тоа е првиот ден од големиот великденски пост. Чист понеделник е така изменуван, затоа што започнува нашето очистување со постот, духовно и телесно. Нешто од вестите, Лозановска вели, корупцијата највеќе го потикнува иселувањето на младите во државата. Ако се уште остане ова влада на власт, тогаш бројот на граѓани во диаспората ќе биде многу поголем. Еден од факторите кои го потикнува иселувањето на младите е корупцијата. Ова е кажано според Институтот за добро управување и евроатлански перспективи на Република Македонија. Ако продолжи власта да владее во државата, тогаш бројот на граѓани во диаспората ќе биде многу поголем од бројот на резидентно население кое ќе живее тука во Република Македонија, изјави пратеничката од редовите на ВМРО-ДПМН Олга Лозановска на денешната собраниска седница. Таа посочи дека власта дошла со шарената револуција на власт, но таа ги изнервира граѓаните. Изневери граѓаните. Власта дојде на власт со шарената револуција, меѓутоа мора искрено да се каже дека граѓаните бескрајно ги изневеривте и покрај тоа што им ветувате живот и правда на секого. Катастрофа до која ја доведовте државата ве повикува на одговорност
Меѓутоа, вие од владата очигледно таа одговорност ја немате, вели Олга Лозановска. Лозановска е децидна дека милиони пари годишно се излеваат низ коруптивните канали. Милиони евра годишно се излеваат од земјата низ коруптивните канали, ако државата ревносно го стопираше тоа, ќе остане доволно пари за изградба на нов клинички центар и за пругата до Бугарија или други проекти кои се ветуваат од власта. Доктори нема, ама во администрацијата нововработени колку да сакаш. Плата нема заради хакерскиот напад на ФЗО, рече Лозановска. Таа додаде дека освен заклучоци и препораки власта, нема ништо направено, а седма година е на власт. Седум години СДСМ и ДУИ се власт во државата и освен заклучоци и препораки на комисии, ништо немаат превземено без ниту еден капитален проект, без динар вложен за животната средина и исправување со загадувањето во Македонија, само 0,7% од буџетските расходи во 2013 година, 2023 година се планирани за заштита на природата, изјави Олга Лозановска. Нешто и за здравјето. Медот е корисен и здрав за секој дел од човечкото тело. Во антиката медот се сметал за храна на боговите. Поради своите лековити својства се користил за спречување разни болести, а пак египканите го користеле и во козметиката. Поради своите антибактериски својства, како и фактот дека е полн со антиоксиданти, медот е идеален за зајакнување на имунитетот. Покрај тоа, антиоксидантите во медот се поврзани и со намалена опасност од срцеви заболувања. Ново истражување покажа дека редовната употреба на мед го ограничува зголемувањето на шеќер во крвта и го намалува нивото на холестерол и триглицериди, а холестеролот во телото може да влие на мозокот и нервниот систем, поради што е важно редовно да се консумира мед, препорачуваат стручњаците. Медот може да се комбинира со топло млеко или чај од камилица, што се предизвикува ослободување на серотонин, а потоа се претвора и во мелатонин. Хормонот за квалитетен сон овозможува поубаво спијање. Тоа ќе помогне против стресот и го подобрува помнењето. Поради антиоксидантите, медот е идеален и за чистење на кожата и телото од токсини, како и за проблеми со телесната тежина. Само заменете ги слатките со мед. Така, покрај намалувањето на желбата за сладко, се внесувате и хранливи јаглени хидрати, што е корисно, например, при тренинг и при вежбање. И на крајот, тоа беше крај на нашата вечерашна македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминатите 60 на минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. This is Peter Vrtkovsky. Please join me next Sunday, same time. Good night.